Јас дојдов дома, му се јавив на Лепавцев, му викам, вака и вака, Киро, не ја прифаќа твојата кандидатура, меѓутоа мене ми дава мандат да формирам влада, и јас сакам да те прашам, дали ти би бил согласен да учествуваш во таа влада? За големо изненадување мое, тој вели, да, ќе учествува, како министер за сообраќај, врски и така натаму. Има поголемо име, тоа министерство. Меѓутоа, јас цела ноќ не преспав. Утрето му одидов на Киро и му викам, Киро, не може вака, му викам. Сепак мислам дека треба да биде економист на чело на владата. Наместо Клюсев да ми биде подпредседател, јас ќе му бидам подпредседател, а тој нека ја формира владата, заедно ќе ја формираме владата со Клюсев. И така би. Го предложив Денко Малевски, сметајќи дека тој е син на татко со кого бевме близки и за кого знаев дека е човек кој не може да мисли поинако. Му кажавме на Денко да биде подпредседател, тој се согласи. Ама утрето со Бајле се јавува, се премислил и рекол, и рече, не, рече, ако може министер за надворешни работи, добро, ако не, не прифаќа подпредседател. Клюсин вика, што правиме сега? Ај биди ти и министер, подпредседател и министер за надворешни работи. Му викам, Клюсев, тоа е преголем товар за тие два ресора да ги водам. Уште повеќе, јас мислам дека Денко Малевски со доброто владење на англискиот јазик, от јас не го владеам толку добро за да можам да, да контактирам со светот на едно достојно ниво, подобро ќе биде Денко да го вклучиме за министер за надворешни работи. И така и би. За жал, подоцна се покажа дека тој не е согласен за осамостојување на Република Македонија. На два состанока за на безбедности совети, тој даваше изјави записнички констатирани дека не е согласен со самостојност на Република Македонија. Јас му кажав на Клюсев, му кажав на Глигоров, дека имаме проблем. Тој е министер за надворешни работи, а е против самостојноста. А ние готвиме одделување од Југославија. На една средба со Денко во кабинетот на Клюсев, тука беа и уште двајца други министри. Разговаравме за тоа. Денко даде оставка писмена. Киро Григоров имаше посебен однос према Денко и го советуваше Клюсев да не ја прифати. И Клюсев само ја смачка таа молбата за отказ и не му даде
отказ. Меѓутоа, по разговорот во канцеларијата на председателот, тој на вратата уште еднаш јасно и гласно рече: самостојност само без мене, и ја тресна вратата. И така имавме после доста несогласувања, отпори и така натаму. Меѓутоа, ние формиравме владата и владата беше прифатена од парламентот. На таков начин, на 20 март беше формирана првата експертска влада на Република Македонија.